Здраво, другари. Јас сум ова. Чекај сега да не ја вадам маската. Чекај сега дека ја извадам се. Очигледно моментално се наоѓам у шатор, затоа што надвор има многу народ и ако не видат сега нема да не остават да наместиме, а дојдов само јас тука, затоа што останатите отидоа да јадат и моментално сум тука сам и се кријам да не ме видат. Го носам овој телетабис мантил и ова. И тука се затворив и не излагам уште некои 2 сати. Сум затворен тука, така да ќе не знам што да правам. 2 сати. Се заборив книгата. Требаше да си ја земам книгата, да читам книга. Си го вежбам говорот. Немам говор. Ќе смислам говор, идам да смислам говор. Мене најомилен бургер ми е Кике, да знае. Кике, Кике, Кике. Инаку и другите се многу интересно маскирани со вакви некои маски. Сега уште си ги чекам маскираните другарчиња да дојдат. Почна да се собира народ и мене малку ме фаќа паника. Сега е 11, а митапот беше закажан во 12. Добро што си го фатив овој шатор кој што е под сенка, другиот шатор е на сонце. Ја не се наспав, си легнав у 5 сабајле, така да можам да си дремнам малце тука. Yeah, it's comfy. Ми е досадно, дојде Боби да ме дружи. Фала ти, Боби, што ме дружиш. Тамане. Ама кај се Степи, Винкото, другиот? Да, сега сакам да ги видам Степи, Винко, таман. Таму се. Има еден човек што знае да пее. Не ме слуша ништо. Ништо не ме слуша. Ајде, Иван, излезе. Не знам кај Иван. Ама тука мрда нешто. Тука, еве тука. Ама, ајде, на пауза, Иван. Иван ми треба. Кој си, Иван? Кој си ти? Кој си? А, јас сум као луѓе, бе. Е, па не се, врати се, врати се, врати се. Извини, извини. Се не ме вика, извини, извини. Не, не, нема да. Не, не, Иван, грешка. Ај, мислам дека од овој шатор некој треба да излезе. Да видам, Иван, тука си? Иван, тука си? Еве го. Е, ова е Иван. Ти си Иван? Ова е Иван, Иван. Не ми се верува дека ти си Иван. Не. Не, не, не знам кој е дечко. Не знам кој. Ти не си Иван, не. Не, ето, што не е ти? Али ја пак сакам лето, да знаете. Многу, многу сакам лето. Ај, дај ми лето, дај ми диџеј лето. Дај ми диџеј лето. Ја не знам да пеам сега. Ова ја ќе ме исправам, шо? Шо има врска? Ја ќе ме исправам. Дај ми само лето, дај ми само лето. Американ зима, реков. Тики без граници, фрламе јадици, фаќаме риби, убави задници. Кој има за мене, коктели везе, без да не лезе, чило везе. Не ќе да гледам беко. Ајде, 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 да ве видиме кој сте. Ние имаме сите, ние, наше лето, ние, не се да мире, сите се стигаме, јоло, еднаш се живее. Кој сте, бе, другари? Ние! Имам, имам. Шо имаме? Се спремаме за 1 април? Ние сме спремни за 1 април. Знаеш ли кои се дечки, ето ги? Овие дечки? Сега ќе ве прашаме. Кој е ова дете? Абе, чекај, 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 како тоа? Ајде, ајде, има долга коса. Ајде, има долга коса, човек. Ајде, ајде. Нема врска, кој е, не знам кој е. Кој е ова дете, човече? Пологично е ова Винко да биде, значи џинџер. Вие сакате да врне? Има уште еден човек што не сака да врне, ама има некоја таква чудна песна. Не сакам да врне, кој требаше дека не сакам да врне? Сакам да врне, ама само на тој што не го сакам да му врне. А тие што го сакам да не им врне, значи тука треба да бликаат три сонциња. Ти врне на колата со отворен покрив да ти врне, на пола ни да седиш на мокри. Сакам да ти врне, на рака што ти трне, кога ќе станеш од спиење, тогаш да ти врне, ти врне, и да ти падне снег на планините, да ти врне до става. даваш кафе, во филџаните ти на бацна кај глава, ти врне ми е кефо да ти врне. Па и гром да те удри, слушни ми ги мене сега зборови ме будри да ти врне. И да ти носи не е исто, да ти врне и на тебе и на Ристо во диско, да ти врне и во наредниот живот. Ама не на тебе, не на тебе, не на тебе, не на тебе, на никој од вас. На тебе може, на тебе може да ти врне. Тебе да ти врне. Ти ме наврна. Е. Значи, го правиме денес, го немам правено никад. Имаме тука некои гумени чуда, па треба да ги ставаме усти да изговараме ствари. Да, на пример, твоето име, моето име. Џинџери! Иван! Иван! Ајде, Иван, ајде, ајде! Ова футбол, бе! Како е го знае? Не те разбираме. Не разбирам за тоа. Но, немој на рапер да му кажеш дека нема да дава дикција, дека нема да збори со пуно уста. Ајде бе, пи да те видам. На телето, на телето, ај, ја. Ме соблековте. Мислам, не дека ми е ладно, ама мислам дека сум кул со тренерка. Најјаки јутубер у маало! Знаеш ли шо, заборив да снимам, пошто нели као шо идам во секој град, кажем шо не смее да се пропушти од областа на храната, кај што секој град си има некоја традиционална храна. Скопје треба да јадеш junk food. Значи junk food. Тоа е, у секоја метропола се јаде junk food. Тоа не е, тоа е junk food. Младе, многу е лесно, брат. Идам напред, не. И се управување. Стоп, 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 стоп. А, ќе се судиме. А, ја имам предност, дечки, извини. Треба положи да заврши. Не. Опа! Многу е јако. А, малце изморени, така малце поише, можеби дува ветер, не знам. Фала ви на сите што го гледавте видео и фала ви особено на сите што дојдовте на овој митап и за сите овие ствари кои што се окесаа, кои што наскоро ќе бидат презентирани. Нормално, како и во секое претходно видео, кое што беше као митап организирано од страна на Коузон, дечки ССРцки, ќе ви оставам информации, контакти од Коузон во дескрипшн, да си прашате све што ви треба. Да, да дојдете со нас, затоа што не сте свесни колку ми треба мене одмор, а верувам дека и на вас. И мене. Кике ти е, колку што ја работам, она ти е дупло. Значи, ако ја, рецимо, работам 20 сати у денот, она работи 40. Тоа е тоа. Значи, нареден митап се гледаме во Велес. Наредното митап видео кое што треба да го очекувате од Велес. Фала ви уште еднаш што гледавте видео, оставете лајк ако ви се допадна, поставете и, што знам, не знам, коментирајте ако случајно сте се виделе во видео, што тоа е многу возможно. Да гледам да ставам во видеото колку што повеќе можам ствари од сето тоа што сум снимил. И нормално оставете ми сабскрајб на каналот за да ги гледате сите наредни вакви митапи и различни видеа кои што ги креирам. Ја, извинете што изборам вака како претепан, тоа е затоа што сум претепан. Тоа, се гледаме за брзо, другари. Чао, чао.